Стоп за рудници, вака скандира екоактивистите од Струмишка откако владата донесе одлука за спојување на двете концесии за експлоатација на бакари Златока и Ловица на планината Огражден. Нам ни треба здрава животна средина и земјоделство, а не рудници, кажаа граѓаните. Излегав затоа што против рудникот, прибидејќи злато не може да јадеме. Тоа ќе го јадеме. Тоа е здрава храна. Со овој рудник ние ќе дојдеме на чин на иселување од нашите родни огништа. Значи тоа е штетно за целата околина. Со тие средства, со тие киселини, со најголемите отрови на светот со кои се вади златото, значи ќе биде уништена целата котлина. Протестот го организира еколошките друштва Здрава котлина и Екодолина. Порача дека не им требаат корумпирани политичари и судии кои не работат во интерес на народот. Граѓаните нема да дозволат да бидат жртви на вакви игри и жестоко да ги казнат прво на избори, а потоа и во суд сите такви лицемерни актери што ќе подпишуваат документи и дозволи. На протестот во Струмица се појави и министерките за животна средина и труд и социјална политика, кои уште еднаш кажа дека владеачката СДСМ е на страна на народот и донесената владина одлука ќе се преиспита. Значи, владата дополнително побара информации од ресорното Министерство за економија, преку кои што се доделуваат концесиите за експлоатација во ваков случај, и повторно ќе се разгледа дали треба да има спојување на концесиите или не. Во јуни владата донесе одлука за спојување на две концесии, а управниот суд ја поништи одлуката на владата за одземање на една од концесиите. Цели 7 години трае борбата на екоактивистите против изградба на рудник на планината Огражден. И од овој протест во центарот на Струмица најавија дека борбата ќе продолжи со уште порадикални мерки за да се заштити Струмишката котлина од потенцијалниот рудник.